Добре дојдовте во новиот подкаст на Республика. Распишани се локалните избори. Оваа година група ентузијасти и активисти ќе се обидат да ја добијат довербата од граѓаните за да направат зелено Скопје. Во овој подкаст со мене се Горијан Јовановски, иницијатива Зелен Хуман град, Невена Георгиевска, кандидат на независната листа за Карпош, Дејан Димитровски, кандидат на независната листа за Газибаба и Дивна Пенчик, шанса за Центар. Добре дојдовте. Ќе почнам со вас. Ви требаше работа што ќе ви исполнува и што ќе има некаква поента. Како долгогодишен активист, зашто сметате дека во активизмот има помалку поента од колку во политиката? Јас не би ги исклучил едната и другата работа. Чи, комотно можеш да бидеш активист во политика? Кога збориме за политика, забораваме всушност дека политиката, иако може би ние не се, да кажам, замараме со нејзе, политиката секогаш се замара со нас. Ова клупа овде било поставено под лука на некој политичар. Ова чешма за мене што тече било поставена под лука на некој политичар. Гужвите во градот се имаат случајно бидејќи некои одредени политичари имаат одредено како да изгледат улиците и каде може нема да има метеж. Така што јас мислам дека активизам можеш да бидеш во секоја сфера, вклучително и во политиката, бидејќи политиката го одлучува нашиот начин на живење. Ние сме сите тука активисти долгогодишни. Долгогодишно сме се бореле за нашите цели, за животната средина, за здравиот живот, за животните надвор од институциите. И сега решаваме да направиме чекор, каде што ние ќе пристапиме кон самите институции и ќе почнеме и од внатре со надеж да ги трансформираме сите овие процеси за едно убаво Скопје. Евена, колку сметате дека ќе успеете да влеете доверба кај гласачите, имајќи предвид дека веќе имаме пример на активисти кои што се вклучиле во политиката по различни, со различен статус, како на пример шефови на кабинети, пиар и така натаму, и резултатите се видливи толку како такви какви што се. Како мислите сега да ги убедите луѓето дека тие се такви какви што се, ама ние сме подобри? Ние сметаме дека во однос на тоа што ние го имаме направено изминативе години, делата што сме ги оставиле за нас и она што сме го направиле треба да биде поидовна точка за да добиеме довербата. Ако сите тие дела што сме ги направиле, значи укинување на детални урбанистички планови како активисти и ред други процедури, значи оспорување на исто стратегиски оцени, потоа иницијативи што ги имавме со промена на одредени закони, значи сме се труделе како активисти нешто да промениме. И од тоа што многу бавно иде таквиот начин, сега сметаме дека на овој начин многу подирокно и побрзо можеме да доеме до одредени решенија. Све зависи од тоа колку доверба ќе добиеме. Ние како активисти ништо не губиме. Значи, ќе продолжиме да го работиме и она што сме го работеле до сега, но зависи од народот и од жителите колкава доверба ќе ни дадат. Колку е таа поголема, толку побрзо ќе дојдеме до решенија. Така да, едноставно, тоа зависи од сите нас, не само од нас. Ние ќе се потрудиме да објасниме кои сме, што сме, повеќето во Карпош не знаат. Другото станува на жителите на Карпош, ние немаме што да изгубиме. Така да дојдовме до ниво кога буквално ова сме принудени на овој чекор. Никој од нас сите си имаме свој професии и работа, ова не ни е некоја начин да нешто добиеме. Ова е едноставно дополнително време кое ќе го трошиме за доброто на жителите, ако успееме, а сакаме да успееме не само ради нас, него и за сите тие што понатака ќе дојдат, значи да отвориме една врата за сите граѓани, едноставно си ја преземеме општината, дека има многу изневерени очекувања. Дејан, како е гледате и днината на активизмот во земјава? Ке станат ли сите активисти за некое време политичари? Сега некако модерно стана сите да бидат зелени. Не знам од каде сега таа мода. Меѓутоа, ние како активисти се знаеме меѓу себе, кои сме работеле долго време, знаеме што сме правеле, веќе има и од помладокот некои што се веќе заинтересирани да ги поддржат нашите патишта до сега. Така да, во тој случај, мислам дека се повеќе и повеќе од народ, од луѓето ќе се осестуваат, младите ќе се осестуваат, и верувам дека еден ден активистите ќе преземат, значи, буквално цела иницијатива за водење на
важните работи во државата. Ќе недостасува ли во тој случај оној активизам на улица, од улица, да речам? Не би рекол. Ние сме секогаш тука. Дали сме во клупите, во советот или дали треба да се излезе на улица, ние сме секогаш тука. Дури, еве, јас би додала, мислам дека, ако се види ефектот од работата во институциите, тоа ќе потигне уште поголем активизам и на улица. Дека ќе ги мотивирате луѓето? Да. Ќе имаат верба? Ќе имаат верба дека стварно искрено кога се работи има ефект. А не се само празни зборови, затоа зашто народот едноставно има огромно разочарување. Зашто еве јас да го правам тоа кога утре некој зад мене тоа не го цели или другите не го работат. Да, ја би додал на пример неве на тоа што кажа, ја малце се разликувам од моите идни колеги да речам. Ја веќе 4 години имам искуство во Советот во Општина Гази Баба и значи докажав дека може да се биде чесен, да се биде искрен и да повторно да се повара од граѓаните, значи да се добија глас, бидејќи сите овие 4 години буквално докажав дека како активиста се борев во сите полиња, значи за животната средина, борба против урбаната мафија и сите други работи, без разлика што значи бев во општината, бев дел од коалиција, меѓутоа искрено докажав на граѓаните дека може човек да успее да не биде значи дел од едноставно тоа тело што каде што води само гласа и буквално ништо не го интересира понатаму. Професор Ке, колкава е веројатноста граѓаните да се убедат дека во бетонски узурпиран град може да се исполни зелена програма? Мислам дека во она што тргнавме ние како шанса за центар, токму е тоа нашето убедување дека имаме шанса. И поаѓаме како граѓани кои знаеме што ни треба во нашите во нашата околина, во нашите соседства. Ние сме голем број на стручни лица кои се впуштаме сега во нова авантура и сакаме да покажеме дека има решенија. Оно што нас не мотивира е дека ние мораме да се го направиме животот поубав. Нас, политичките партии, иако ги поддржавме во неколку наврати, не разочара со тоа што не донесуваат вистински одлуки, него донесуваат одлуки на база на некаков интерес од некој член на нивната партија. Не би рекла дека сите во партијата се нели корумпирани и дека имаат интереси, но некако гласањето оди по договор. Значи не се внесуваат себе како некакви представници на граѓаните. Ние сме сега граѓани, ние сме стручни лица кои можеме на вистина нешто да направиме и веруваме дека може да биде подобра Скопје. Научени сме во земјава дека хартија трпи се. Така и програмите, предизборните програми се обемни, ветувачки, убаво изгледаат, има еден квалитетен вокабулар, но реално граѓаните веројатно сватија дека за еден мандат одредени ветувања е невозможно да се остварат. Колку Горјан може да влие за да не ги разочара граѓаните, да им вети почист воздух, по зелена околина? Горјан може да збори на темава доутре. Значи, 7 години веќе сум активист за борба против аерозагадувањето. Покажавме како со една минимална промена, која што беше една апликација, кој дечко од факултетот што е изработил, од таа апликација Мој воздух да се претвори во едно движење каде што сите станавме свесни колку е надвор загаден. Тоа беше направено, првичната верзија да речем, во 2 недели. Значи не беше потребен еден мандат или 5 мандата за да се изработи некое решение кое што веќе беше прв чекор кон решавање на овој проблем. Верувам дека има многу начини на кои што ние може да покажеме дека прво и основно не гледаме краткорочно, гледаме долгорочно. Го немаме тој комплекс да ако ние во нашиот мандат не може да завршиме некој проект, не може да се заврши некое подобрување, дека нема шанси да го почнеме, бидејќи што ако другиот мандат некој друг дојде го заврши кај нив или кај него, кај незе отиде, ете, тој проект и да бидеме они го направи, го немаме ние тој комплекс. Ние сакаме Скопје да биде добро за сите нас. Затоа не викам за граѓаните, зашто јас сум граѓанин, за сите нас да биде. Правиме алатки. Ја користиме технологијата. Направивме платформа Мој град, каде што секој граѓанин од Скопје може да даде свој предлог. Како сака да изгледа градот? Што сака да се подобри? И тој предлог да излезе во Советот на град Скопје и град Скопје да го изгласа тој предлог.
Тоа ќе биде и дури нашата програма. Директно инволвирање на граѓаните за носење на нивните отпадки. Така што дефинитивно можам да кажам дека идејата е да го отвориме советот и да може да ги слушаме граѓаните, бидејќи само на тој начин ќе воведеме вистински термин на директна демократија. Во овој подкаст нема да зборуваме за вашите програми, но дали во вашите програми планирате да ги внесете само деловите за кои што верувате дека ќе бидат остварливи? Значи, ние во програма секако би внеле тоа што се бара од граѓаните и тоа кој што ние може да направиме импакт и да помогнеме. Значи, не може да ветуваме ние вселенски бродови. Што не можеме да ги направиме, мислите, вселенски бродови, ниту ќе го користиме тоа за да добиеме гласови. Нема логика и не сме тој тип на луѓе, ниту еден од нас тука, камо ли по нашите иницијативи. Така што ние сега кога збориме директно за нешто што е остварливо, нешто што е можно и нешто што е дури на долгорочен план, бидејќи сакаме долги проекти, сакаме долгорочни проекти, немаме страв да ги ставиме во програмата, макар и да кажеме директно да ова нема да се заврши за 4 години, ќе треба да го продолжи тој после нас, дали тоа ќе бидеме ние или не, со цел за подобро Скопје за сите нас. Еверна, ќе продолжите ли со активизам ако условно кажано не успеете да влезете во советот? Како ќе изгледа во тој случај вашиот став? Ќе има ли разочарување кај нас, дека кај вас, дека граѓаните не го препознале она што го нудите, она што го ветувате? Како ќе изгледа активноста после завршувањето на овие локални избори, а вие не сте дел од новиот совет на Карпош? Искрено ќе ви кажам, кога ќе помислам на таа опција, секам уште убаво ќе имам повеќе време за себе, значи нема да ме интересира ни дуп, меѓутоа, знајќи се себе, мислам дека нема, затоа зашто едноставно ме фаќа некој инат која треба нешто да се направи, не можеш да го оставиш тоа тек така. Пример, знаеш дека можеш нешто да помогнеш, веќе си добил некои знаења во текот на годинава и можеш да се вклучиш. Мислам дека ќе продолжам, со кој интензитет не знам. И мислам дека било што да се случи, поона што го направивме и како одва иницијатива и сите други иницијативи што се вклучени, ако ништо друго сме оставиле добар темел и добра основа да продолжат после нас други. Значи, имаме и планови да оставиме некој запис за све тоа што е направено, некој граѓански дневник, водич, буквално да помогне на сите оние што, еве, ние кои ќе се презаситиме од цел тој активизам и повлечеме, да имаат после нас каде да продолжат. Така да, јас како што реков, ништо не губиме. Треба да се обидеме и мораме во моментов да се обидеме за да дадеме одреден надеж. Значи, ги испробавме сите варианти со институции, значи, пробувавме и со промени на закон, иницијативи, и во Советот на Обштината поднесовме неколку иницијативи, буквално не беа дојдени ни до да се постават како точки. Значи, све зависиме од тие наши представници да ги постават, па колку ќе успеат да излобираат за тие за да дојдат на дневен ред. Дури и транспарентноста на општината, да мислам дека тоа сигурно ќе успееме, да овозможиме седниците на Советот на Општина Карпош да бидат да се пренесуваат во живо и сите да можат да ги следат. Ние имавме барање да присуствуваме на седница за буџет, значи моравме да идеме во истава канцеларија кај што се собираат подписи, додека сите од советниците се на Zoom од дома, а две активистки треба да седат во таа просторија со маски 2 часа и да бидат надгледувани случајно да не ја снимаат седницата. Значи, едноставно иритираат тие работи и заради тоа се нафативме на овој чекор, ќе видиме колку ќе успееме. Ама поона што како работиме до сега, ја мислам дека ќе успееме. Дејан, на старт се соочивте со бирократијата за кандидирање на зависни советници. Како го толкувате ваквиот потек од големите партии со кои ќе морате да работите доколку влезете во Советот како независен кандидат? А тоа беше очекувано. Беше очекувано, но меѓутоа мислам дека ќе ги сите преки ќе успееме да ги скопнеме. Би го потенцирал делот каде што веќе кога збориме за партии, јас сум бил дел од партија, сум бил дел од 4 годишен мандат во Советот. Искрено да кажам, затоа и оваа иницијатива, во оваа иницијатива мора да бидеме многу упорни ние активистите, бидејќи бев сведок на многу ситуации каде што буквално партиите го имат последниот збор. Значи, ниту граѓаните се информирани што се носи на Совет. Ниту граѓаните се информирани за кој дуб се гласа. Ниту граѓаните знаат кај им е местната зедница. Ниту граѓаните знаат каде да пријават било каков проблем. И доколку пријават, повторно назад, значи, немаат никаков одговор. Буквално, кога се одеше на седници, јас морам да потенцирам дека искрено имав премногу добар однос со
со сите колеги, значи се почитувавме меѓу себе, меѓутоа кога ќе доеше делот кога требаше партија да застане, тука веќе се знаеше што следува. Таката бев секогаш против тоа, иако бев дел од коалиција, лично имам гласано можеби 30% против и затоа имам лице да излезам пред граѓаните и да речам гласајте за мене, бидејќи јас сум човекот што до сега сум ги штитал интересите на граѓаните. Она што изгледа исклучително тешко кога ќе се спомене Скопје е борбата со урбаната мафија. Некои велат не се мафија, тие се само луѓе кои што криминално се врзани со структури кои што се на власт, бидејќи мафија изгледало некако многу организирано во однос на она што нам не се случува, но колку вие, како Дивна Пенчик, како професорка која што долги години се ужаснува кога шета по скопските улици заради тоа што му се случува на градот, сметате дека ќе успеете и да се борите против мокиници, да бидеме реални, тие се во нашето општество мокиници? Ние тоа што го видовме во претходните 4 години, нели јас бев вклучена во комисијата за урбанизам и на вистина имавме првпат шанса да ги видиме сите документи, да видиме од каде се притисоците, и јас еднаш изјавив дека урбана мафија не е мит, дека да постои. И сега тоа што е врзана со партиите, нас не ги, нели, врза рацата, затоа што секогаш, како што кажуваат, нели, другите колеги, на крај се носи одлуката во партијата. Така да, кога партијата се врзува за такви лица, немаше спас. Мислам дека овој пат веќе ги знаеме, видовме се што има во тие документи, кои се врските, ќе ги бараме другите начини. Она што не можевме ние да го направиме, затоа што сепак беше одлуката на советниците како ќе гласаат и што ќе поднесе за гласање градоначалникот, сега очекуваме со нашето вклучување како советници дека тоа ќе имаме шанса да го промениме. Значи сега кога ќе имаме ние директно право да гласаме за некакви одлуки и да предлагаме некакви решенија, ни се поголеми шансите. Секако дека овој пат е долг и нема да биде за овие 4 мандати, ние ќе треба да продолжиме, и така сме се нафатила дека, како што кажуваат, ние го трасираме сега патот. Мислам дека ја имаме довербата од граѓаните, дека доста е од овој начин на функционирање на градовите, дека граѓаните имаат право да знаат како, зошто, имаат право да предлагаат и имаат право на подобар живот. Едно брзо прашање пред да завршиме. Каде очекувате од самата идеја за вакви независни листи, па условно кажано до влезот и работата во советите, во локалната власт, каде очекувате да имате најголема потешкотија? Најголем проблем? Со што очекувате да се соочите? Нешто што сметате уште од сега дека може да биде најголема пречка? Застарените процеси. Застарените процеси кои што со години се влечкаат на тој начин и немотивираноста на луѓето да направат нешто околу тоа, да се подобри. Бидејќи гледаме дека има и квалитетни луѓе во локалните самоуправи, но има и луѓе кои што едноставно дошле тамо, застанале тамо, едноставно она што викаме во лере ставена колата, како што се движи без да даваме некој посебен напор. Мислам дека треба да ги мотивираме луѓето тамо дека навистина сега работиме за сите нас и да ги промениме тие процеси кои што наместо да прават бирократски сопки, навистина ќе дозволат да напредува во општество. Невен? Тоа ќе зависи од тоа колку ќе добиеме доверба. Значи, доколку сме помалку бројни, тогаш предизвиците ќе бидат поголеми, ќе, мислам, во секој случај имаме огромна одговорност, а меѓутоа помалку ќе можеме да поместиме. Ќе мораме да наоѓаме начини како да се наметнеме иако сме малобројни. А доколку освоиме доволно мандати да може да смениме одредени работи, тогаш исто. Друга потешкотија, меѓутоа ќе најдеме начин многу работи да смениме. Дејан? Три препреки се. Првото е собирањето потписи, како што неколку пати Горијан кажуваше. Знаеме дека имаме многу тежок процес за собирање потписи, пандемија, значи далечината на канцеларијата. Вториот процес е, нели, околу гласањето. Знаеме какви се притисоци имат граѓаните, работни места, заплашувања. И третиот процес е, препрека е нормално, кога ќе влеземе во Советот, ќе видиме тогаш што ќе се случува со сите нас. Сметаме дека најголеми предизвици ќе бидат да ја вратиме довербата на локалната самоуправа во граѓаните,
затоа што тие исто така вршат доста се подложни на доста притисоци од секакви граѓани. И јас им ја разбирам нивната понекогаш и онака отпор према граѓаните, значи сега ние тоа треба да го изградиме, дека сме ние партнери во нашето работење, исто така и партиите. Како и да завршиме, ние, нели, на колку и советнички места да имаме, ние потоа ќе треба заедно да работиме, независно кој колку и од каде добил гласови. Можеш овој разговор да биде во големо студио, со рефлектори, во удобни столици, но и поради пандемијата, но и намерно е избран овој дел, затоа што сите вие се борите за почист и позелен град, а и за да не ви стане навика дека удобните фотели се навистина добри за седење и за уживање, а помалку за работење. Ви благодарам и ви посакувам на сите многу среќа. Благодарам. Ви благодарам што гледавте Република.